Изборите во Русија треба да се одржат од 15. до 17. март. Резултатите ќе следат набаргу потоа, а победникот ќе биде инаугуриран во мај. Ќе се гласа и на она што Русија го нарекува свои нови територии, делови од Украина кои сега се под контрола на руските сили. Украина вели дека нема да мирува додека не го исфрли секој последен руски војник од тие анектирани територии. Има 112,3 милиони луѓе со право на глас на изборите. Може да учествуваат и речиси 2 милиони луѓе во странство, како и 12.000 во космодромот што Русија го изнајмува во Казахстан. Обично гласаат околу 70 до 80 милиони луѓе. Излезноста во 2018 година беше 67,5%. Оваа година за прв пат ќе биде достапен и систем за далечинско онлайн гласање. Путин се надпреварува против комунистот Николај Харитонов, Леонид Слуцки, лидер на Националистичката либерално-демократска партија и Владислав Даванков од партијата Нови луѓе. На Борис Надеждин, антивоен кандидат, му беше забрането да се кандидира, како и на Екатерина Дунцова, која што е поранешна телевизиска новинарка. Рускиот устав од 1993 година некој од Западот го гледаа како развој што ќе доведе до демократија во постсоветска Русија. Првично беше прецизирано дека председателот може да има само два мандати од 4 години, ако тие се еден по друг. Но амандманите во 2008 година го продолжија председателскиот мандат на 6 години. А промените во 2020 година формално го ресетираа бројот на председателски мандати на Путин на нула од 2024 година, потенцијално дозволувајќи му да остане на власт до 2036 година. Западот го смета Путин за воен злосторник, убиец и диктатор. Но анкетите на јавното мислење дома покажуваат дека тој има рейтинг од 85%, повисок отколку пред инвазијата на Украина. Кремљ вели дека Путин ужива огромна поддршка од рускиот народ и дека Русија не сака предавање од Западот за демократијата. Руските власти велат дека Западот се обидува да ја подкопа Русија со тоа што фрла сомнеж во легитимноста на изборите. Руската опозиција се држи до формалните правила на строго контролираниот политички систем. И покрај тоа што има места во парламентот, таа не се спротиставува на Кремљ за главните прашања. Противниците на Путин, од кои многумина се во затвор или побегнаа во странство, од 1999 година предвидуваат дека превирањата еден ден ќе го урнат системот со кој тој председава. Организацијата за безбедност и соработка во Европа, Канцеларијата за демократски институции и човекови права ОДАИХР, во јануари соопшти дека Русија не ги поканила набљудувачите на ОПСЕ на изборите, изразувајќи длабоко жалење. Во 2018 година, ОДАИХР соопшти дека имало интензивни напори за промовирање на излезноста и дека граѓаните гласале во значителен број. Но додаде дека ограничувањата на основните слободи на собирање, здружување и изразување, како и на регистрацијата на кандидатите, го ограничија просторот за политички ангажман и резултираа со недостаток на вистинска конкуренција.